tečnost što treba da dade zdravlje i život. Kako stignala vova čaša? Kakvi vodi imame vo našata država? Колку ги чуваме? Каква е екологијата на природните води? Во првото издание на Разбистри се, емисија која ќе се емитува во понеделник во 17:45, ќе разговараме за водите, нивното здравје или нашето здравје преку водите за кои се гришиме. Професорот Златко Левков, екологија на природни води, специјалист. Добро вечер, вие сте првиот гостин во првата емисија Разбистри се. Драго ми е што сте овде. Кажете ни, како ја оценувате состојбата на природните води во земјава? Состојбата со водите во Македонија не е сјајна. Се влад голем број на проблеми, кои се поврзани пред се со загадувањето, потоа преку нивната модификација и особено преку испуштањето на голем број на отпадни води од раз најразлично потекло, дали тоа станува збор за индустријско, за комунално отпадни води или пак отпадни води од земјоделието. Тоа предизвикува значителни промени пред се во живиот свет на реките и езерата, но од друга страна е намалува и возможноста за искористување на тие води за човековите потреби. Така да на тој начин правиме реално двојно зло, прво и спрема собствената природа и државата во која живееме, но втора работа е правиме економски штети, бидејќи тие води во иднина не би можеле понатаму да ги користиме за некои наши дополнителни потреби кои би се јавуваат. Особено и мајки предвид дека прогнозите се дека количината на вода во нашиот регион ќе биде намалена за некои 20%, а тоа ќе придонесе значително за побарувањето и потрошувачката на вода во иднина. Мојата колешка Наташа Менковски беше во гостивар. Ситуацијата ќе видат и гледачите дали е добра или е очајна. Ќе го погледнеме прилогот, па ќе поразговараме за состојбите во овој дел од земјата и конкретно за реката Вартар. Свежа салата, лук и кромит, богати со витамини, минерали, се што е потребно за здравјето, но богати и со пестициди, тешки метали, вируси, бактерии и паразити, бидејќи се наводнувани од водата на Вардар. Општина Гостивар е прв голем загадувач на реката Вардар. Нема пречистителна станица за отпадни комунални води. Водата од кујните и тоалетите во домакинствата директно завршува во Вардар. Таа иста вода земјоделците ја користат за наводнување на нивите. И сите нечистоти од кои граѓаните се спасиле, испуштајќи ја во одводот, преку храна ја враќаат на маса. Може да се јават исто инфекции со ентерококи, со колиформни бактерии, како и со паразити. Значи, паразитарните болести може да се појават нарочито кај децата. Доктор Берон Мустафа, кој две децени се грижи за здравјето на гостиварци, вели акутните состојби се детектираат за неколку дена. Најчесто го напаѓаат гастроинтестиналниот систем. Што се несува до хроничните болести, тие може да се јават исто така после неколку години. Тие се многу потешки, се јавуваат како последица на обично загадување на водите со тешки метали, со пестициди. Така да, тие ефекти се многу потешки и може да предизвикуваат карциноми на разни органи во нашето тело. Само еден човек просечно дневно троши околу 150 литри вода. Околу 90% завршува во канализацијата, односно еден човек за 24 часа создава 135 литри отпадна вода. А степенот на загадувањето на водата ќе расте и во иднина. Прегатитур проект е, ќето муамун сојме да атире што пивеќе нукјан то кичур, ќето кичен на ред да канализимит ме анта помпаве. Но домакинствата не се единствени загадувачи. Штета прават и стопанските субјекти. Професорката по хемија Валентина Штериовска еколошката свес ја оценува со двојка. Го нарушуваат екосистемот, ја загадуваат и бактериолошки, со патогени, со фекални бактерии и хемиско загадување со тешки метали.
намалување на нивото на кислород, што доведува до уништување на живиот свет во Вардар. Се наоѓаме во Балиндол, на 2 километри од центарот на Гостивар. Ова е каналот каде што урбаните комунални води, отпадните води од домакинствата, се влеват во реката Вардар. Според јавното предпријатие Комуналец, постојат 5 вакви големи цевки, каде што отпадните води ја загадуваат реката Вардар. Обштината бара решение, има желба, но нема пари. Пари нема ни државата. Од Министерството за животна средина велат дека изградба и планирање на пречистителна станица е скап проект. Согласно со тоа, нашата држава ќе треба да преговара со Европската Унија за усвојување на дополнителна временска рамка за имплементација на барањето од директивата Урбани отпадни води во нашата држава, која согласно со резултатите од ИПА проектот е првично дефинирана до 2042 година. Според ова, отпадни води, фекалии и други нечистоти од општината Гостивар ќе се влеваат во Вардар уште 2 децении. Граѓаните, не знам колку се свесни дека проблемите што им се јавуваат по нивното здравје можат да бидат предизвикани од проблемите со водата. Дали Гостивар е најлошото, најочајното место во земјава? Веројатно не. Иако генерално постојат релативно малку податоци за квалитетот на водите во на природните води во Држава, сепак Гостивар не беше нешто што е најдраматично и најдрастично. Многу поголеми проблеми се појавува во источниот регион, особено во регионот на Радовиш, во регионот на особено во регионот на Струмица, каде што отпадните води и од индустријата и од комуналните отпадни води директно без никакво пречистување се влева. Првим во речен екосистем, а потоа и во Моноспитовското блато, од каде што понатаму истекува во реката Струмица. Целиот тој систем беше во една незавидна состојба, може би едно од најзагадените места, не само во Македонија, туку и веројатно и пошироко. Проблемот со реката Вардар моментално е поврзан главно со комуналните отпадни води. Бидејќи бројот на пречистителни станици во државава е релативно мал. Вклучувајќи го и градот Скопје, и градот Велес, градот Гостивар, немаат своји пречистителни станици за комуналните отпадни води. Но состојбата со реката Вардар е во одреден степен подобрена, но не заради тоа што се превземени мерки во изминативе 20-30 на години, туку како резултат на економскиот колапс на одредени индустрии кои функционира во минатиот век, денеска те истите не функционираат и немаме испуштање на отпадни води. Релативно лоша, но подобрена. Да. Имаме формулации кои што се тешки за разбирање, но имаме ли вода во земјава која што можеме да кажеме дека е чиста, дека е добра, треба да внимаваме за да ја зачуваме? Да. Значи, постојат голем број на локалитети и воден екосистеми кои што навистина вредат и кои што би требало да бидат заштитени. Прво почнувајќи од Шарпланина, каде што имаме Шарпланина е втора планина на Балканскиот полуостров според бројот на извори и бројот на езера. Сите тие води се таму со исклучителен квалитет, со непроменети физички, хемиски, биолошки својства и навистина вреда да бидат зачувани. Вториот локалитет кој што дефинитивно е, може би, најзначајниот и во светски рамки, е Охридското езеро. Иако Охридското езеро е и во изминативе денови слушаме дека се наоѓа под закана, тие закани се во последните, генерално во последните 50-тина, па може и повеќе години, пред се преку недостатокот на функционален систем за прочистување на отпадните води. Преспанското езеро се наоѓа моментално во очајна состојба, пред се поради сушата, која сушен период кој владееше во изминатиот период, недостатокот на врнежи, но од друга страна и интензивното земјоделие предизвикува значителни промени во составот на водата. Пандемијата
не врати во природата или не натера малку повеќе да се фокусираме, беше последно во лето беше особено посетено до Иранското езеро, каде се капеа нашите граѓани, колку е чиста водата и не само од сега, туку и од предходно, зборува прилогот на колешката Сунчица Николовска. Чамци, рибари, трски за риболов, зимска разгледница од Дојран. Доаѓањето на водата во езирото разбуди нови надежи. Дојранските мандри заживеа, а рибарите и кормораните повторно ја започнаа секојдневната езерска игра. Спортските риболовци велат риби има доволно, но потребна е поголема заштита на езерото. Ово езерото беше во умирање. Берекет на бушотините и заживеа и езерото. Шо повеќе почувствителни станици, по-добро е и за нас, и за езерото, и за рибниот фонд, самата флора и фауна што е во езерото. Во последните години туристите се вратија во Дојран. Само лани во време на пандемија биле реализирани 180.000 ноќевања. Во летните месеци градчето со околу 3.500 жители одеднаш станува простор каде на едно место ќе се најдат и по 20.000 луѓе, а пречистителната станица нема капацитет за толку корисници, велат надлежните. Пречистителната станица во Дојран е пуштена во употреба во 1989 година. До овој момент ги обслужува трите населени места покрај Дојранската ривиера: Стар Дојран, Нов Дојран и Сретеново. Досега два пати е реконструирана, но и натаму се потребни средства за нејзино осовременување. Годинава нова реконструкција на пречистителната станица и подобрување на квалитетот на езерската вода ќе се прави со владени пари. Обезбедени се 45 милиони денари. За сега во функција е само едниот блок, а причистените води што се испуштаат во езерото се од втора и трета категорија. Во прва фаза би било секако вложување во посовремена технологија на причистување, кое што ќе генерира пониски трошоци за електрична енергија. Тоа е приоритетот во фаза ние, исто така ставање во функција на уште еден блок, значи овој пред нас, кој што е застарен и надвор од употреба во моментот, значи работиме само со еден блок. Само 60% од општината е покриена со канализацијска мрежа. Проблемот се провлекува речиси 3 децени откако изграден главниот колектор. Се уште делови од Стари Нов Дојран се без канализација. Во септички јами удати фекалиите од околните села Николеќ, Фурка, Црничани. За оваа година исто така се планирани доста финансиски средства за изградба на нови канализациони краци, што во Нов и Стар Дојран, исто така и во другите населени места, односно селото Фурка и село Црничани се офатени. Во топлиот Дојран се зголемува и бројот на издавачи на соби, се градат и викенд куќи. При категоризацијата приоритет е сместувачките објекти да бидат приклучени на канализацијската мрежа. Кога настојуваме да се издадат овие, да се регистрират овие лица како издавачи, приоритет е она објекто да биде приклучен на таа секундарна канализација, нормално за да се подобри животната средина. Со соодветно третирање на фекалиите од доматинствата и сместувачките објекти се очекува почиста животна средина во Дојран. Професоре, каде бевте на одмор лето? Летово на Кожув и на, главно на теренски активности. Ги избегнувате езерата? Реките? Да. Свесно? Да. Зато што се нечисти? Делумно, да. Делумно... Јас не би рекол дека се нечисти. Јас би рекол дека ние имаме проблем со нивното менаджирање, односно преголемата урбанизација на сите наши три езера. Периодов сме фокусирани на започнување на фамозните преговори со Европската Унија и дај Боже да се случи тоа, меѓутоа тоа значи дека ќе почнеме да едно по едно поглавијата да ги усогласуваме и со правилата кои што ќе бидат наметнати. Едно од можеби најпроблематичните поглавија е поглавијето животна средина. Реално ние можеме за да ги вратиме водените екосистеми во нешто што во Европска Унија се вели добар еколошки статус. Јас сум сигурен дека тоа можеме да го постигнеме за некои 15 до 20 години. Може би, ако поинтензивно работиме за пократок временски период, но сепак тоа е врзано со релативно големи финанси. Некои аспекти од менеджментот, управувањето со води не зависи од
финансии, зависи пред се од човечкиот потенцијал. Проблемот е тоа што и човечкиот потенцијал во овој момент е релативно слаб. Велат не се наздравува со вода, меѓутоа водата е здравје, јас посакувам секогаш да наздравуваме со чиста вода. Здравје на вас и на нашите гледачи, ви благодарам што бевте, драги гледачи, дел од првото издание на Разбистри се.